шишиен чапарнат ли? Пая ставикам. Шишиен то чапарнат ли? Не паян как чапарнат. Я стою с того праша. Не во. Не во, та потому. Мамиска просто вино. Господ напреди. Значи, то што си го замислили, дело остварено, да ви се оствари планот до крај. Значи, убаво среќно да завршите и среќно да живеете Лија. Дај Боже. Господ напреди. Чекай ние да се прекръстиме. Чуйте и почуйте! Комши и комшивки, приятели и приятелки, роднини, фамилията и роднини, Кристина, Марлиела, Анита, Зора, Ива, Бисера, Бисер! Бисер! И баба Анка и дедо Киро направија нова куќа и сега ја покриваме. Они се задоволи од мајсторите и решили да ги даруват. Они ги даруват мајсторите, нив Господа ги дарува. Анита со фамилијата, Маринела, Анита, Зора, Ива, Писер, баба Анка и дедо Киро ги даруват мајсторите. Они мајсторите ги даруват, Господ нив да ги дарува. Да ни дава среќа, дом, живот, љубов, богатство. Драги, само Зора е Зара. Зара. А, да, е така. Ако пак кажеш, да знаеш. Пакви, колко е? Чујте и почујте! У село се направи нова куќа! Дојдите да видите! Дојдите да ги посетите, ќе ви бидат благодарни и сретни.